Червовиница свечено беше затворено 37-то издание на меѓународниот фестивал Истибанско здраво-живо. Во рамки на активностите на фестивалот кој започна на 9 септември, настапија над 500 фолклористи од 18 домашни групи од странство од над 10 земји. Сите учесници учествуваа во фолклорното дефиле, а потоа имаа настап на сцената. Фестивалот вчера вечер го отвори градоначалникот на Општина Виница, Миле Петков. Ве поздравувам и ви посакувам добре дојде на 37-от Меѓународен фолклорен фестивал Истибанско здраво-живо 2022 година. Учесниците на фестивалот, задоволни од овогодинешната организација, истакнаа дека очекуваат до година да се сретнат повторно во многу поголем број. Доаѓаме во Виница на завршната манифестација на Истибанско здраво-живо 2022. Со радост ќе го презентираме пијанечкиот фолклор и сушто ние, како носители на светското културно наследство, борото по пачката во УНЕСКО, во пишено во репрезентативната листа на нематериални културни наследства на човештвото, сме горди поборници на зачувувањето на македонската традиција и култура, зашто без нашите корени, ако не се ги негуваме, ние не сме никој нешто. Оваа година поред фолклорната група при Националната установа Центар за култура Никола Јовко Вапцаров од Делчево настапува на овогодинешното фестивалско здраво-живо. Многу години поред сме овде и супер е организирано. Една успешна година имаат. Поздрав до директорот Стојко Митковски. Фестивалот заврши со македонска национална вечер на која беа представени најдобрите специјалитети од нашата кујна. Годинава имаше гости од Романија, Литванија, Босна и Херцеговина, Египет, Полска, Украина, Алжир, Косово, Чешка и Словенија.